Тројца првенци на генерацијата, тројца хуманисти со широки срца, тројца најпредприемачи, вкупно 9 матуранти викендов беа почестени со ротари наградите кои четврта година поред ги доделува ротари клубот Виница Кочани. Традиционално четврта година поред доделуваме награди на најдобриот ученик од трите средни училишта во Кочани во Виница, најхуманитарец и најдобар предприемач во истите училишта. Значи, оваа година на децата им делуваме на 9 деца по 12 дена, плюс им делуваме ваучери за чување на странски јазик и дел некои од нашите клубови пријатели имаат некои посебни изненадувања за нив. Наградите се стимул плюс и мотивација за идните студенти кои сепак не случајно беа овде за да им се укаже ваква чест. Јас вечерва сум овде награден како ученик на генерација. И наградата и признанието секако се доказ за она што го имаме работено поединците. Колку и да вериме дека наградата не е нешто кое што, например, ќе не дефинира како личност, сепак представува сатисфакција и доказ дека навистина она што сме го работеле вреди. Моје мислење околу целата оваа церемонија и целата нивна работа е доста мотивирачка. Јас како средниц кој што го завршила своето образование, кој што продолжува натаму, е многу голема мотивација за понатаму уште повеќе да работам. Инаку гостите од ротари клубовите од Бугарија, Србија, Словенија има посебни изненадувања за наградените ученици, а ротари клубот Камениот мост од Скопје му врачи дијамант на ученикот Филип Војновски, првенец од средното училиште Гошо Викентиев. Настанот кој беше облагороден со прекрасни музички настапи пред присутните гости беше повод и да се сублимираат дел од бројните проекти на клубот во изминативе 5 месеци. Имавме доста, како да ја кажем, како кампањи и пилот проекти со полициската станица во Кочани и волонтерите на Црвениот крст. Со нив остварихме два кратки проекти за едукација и информирање на децата од основните школи за опасностите од интернет и социјалните мрежи. Ротари клубот Виница Кочани постои 5 години, а председателството ротира секоја година. За нов председател на местото на Шуперлиски беше избран бизнисменот Владко Димитровски.